Само во општина Радовиш се поднесени листи за собирање потписи за независни кандидати за членови на Советот и градоначалник. Во останатите општини од југоистокот, во трката за советници и освојување на градоначалничкиот мандат ќе бидат само кандидати од политичките партии. Според Државната изборна комисија, во општинската во Радовиш се доставени три листи за советници, а подносители се Игор Петков, Асан Исмаилов и Горан Поцев. Освен за советници, во Општинската изборна комисија во Радовиш, листа за собирање на потписи за независен кандидат за градоначалник има доставено и Јуре Ѓоргиев. Според предвидениот роковник, тие треба до понеделник да ги соберат потребните 150 потписи за да бидат и официјално независни кандидати за престојните локални избори. Според Канцеларијата на Општинската изборна комисија од Радовиш, независниот кандидат за градоначалник од група избирачи, Јуре Ѓоргиев, ги собрал потребните 150 потписи и тој за престојните локални избори може да се пријави во трката за прв човек на општината. Потписите се собрани за листите за советници предложена од Игор Петков, а на границата да биде исполнет законскиот минимум од 150 потписи се и листите за советници предложени од Асан Исмаилов и Горан Поцев. Во оваа општина, сѐ уште двете најголеми политички партии, СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ, ги кријат адутите за градоначалничката функција, но и листите за советници.